беше. Меѓу ретките луѓе кои во Кочани целосно му се посветија на спортот, посебно на фудбалот, е и Владо Андов, истакнат спортски работник, некогашен фудбалер на фудбалскиот клуб Посогово, тренер, селектор, координатор и пред се педагог кој воспитувањето на младите генерации спортисти го работи секојдневно со голема љубов и леснотија во душата. Во традиционалниот избор на спортист на Кочани за минатата година, наградата за најуспешен спортски работник му беше доделена токму на Владо Андов за целокупниот придонес во афирмацијата на градот, државата и спортот воопшто. Посебно ми претставува задоволство затоа што токму од вас новинарите потекна, без разлика во повеќе клубове каде што имам работено и творено, значи, повеќе од 32 години, ова ми претставува посебно задоволство и посебна обврска и натаму да наставам со еден таков интензитет и работа и љубов кон спортската игра, тоест кон спортот. А почетоците во спортот Андов ги прави токму во матичниот клуб Осогово од Кочани, за да еден период работи и во спортот во Словенија. Од најмлади години, почнувајќи од основно образование, значи, членував во пионерската младинска школа на фудбалскиот клуб Кочани. По завршувањето на осмо одделение се запишав на средно физкултурното училиште, каде го завршив. По завршувањето на средно физкултурното училиште се запишав на Факултетот за физичка култура и негде од 22 години по престанокот мој активен во фудбалскиот клуб Осогово и повеќе клубови низ Македонија и една година престој во Словенија, Република Словенија, во фудбалскиот клуб Приморје Дедовчина, и во тогашно време и член и репрезентативец на македонската репрезентација, пионерска и младинска репрезентација, ми дава за право да зборам дека од мали години, значи негде од 13 години се бавам со спортот, тоест со фудбалската игра. И некако како тренер, многу рано ги започнав моите први корени во фудбалскиот клуб Осогово. После тоа во повеќе клубови низ Македонија и последните неколку години го формиравме фудбалскиот клуб Кочани, 2005 година, наредната година ЖФК Кочани во склопот на фудбалскиот клуб Кочани. Веќе 9 години непрестано работиме и најголема круна на мојата фудбалска кариера, тоест и тренерска кариера, минатата година од страна на фудбалската репрезентација на Македонија ме назначија за координатор на сите селекции на женски фудбал на Македонија и тоа ми претставува исто така посебна чест и задоволство, но и голема обврска за развојот на женскиот фудбал на Македонија. Наградата е само мало признание од спортските новинари и од општината Кочани за целокупниот влог што Владо Андов го даде на спортско Кочани, за фудбалскиот клуб Осогово, за женскиот фудбалски клуб Кочани и за женскиот спорт воопшто. А младите генерации спортисти ќе учат сѐ уште од големата љубов и пожртвованост на Владо Андов да се пренесат и кај нив тајните во фудбалската игра.